беше. Навистина сум воодушевена од вашите кажувања. Пред професорката Верасчиева многу инспиративно делуваше, ме поттикна да размислувам. Немав намера да читам за мајката. Меѓутоа, во меѓувреме додека професорката зборуваше, нешто на телефон напишав, па ќе почнам со поезија посветена на мајката. А потоа ќе ви прочитам нешто од моите стихозбирки „Одмакедонствување“ и „Бесконечна анатомија на страста“. И јас сум мајка, меѓутоа 18 години сум самохрана мајка, активна сум во повеќе сфери, вработена сум во Министерството за култура, во секторот за книга, активна сум и во образование, малку и во истражувачка работа, малку и во политика. Меѓутоа, сега децата ми се големи, кога беа мали ми беше многу потешко, сега ми е полесно и затоа успевам секаде да стигнам. Но многу пати си го поставувам тоа прашање дали сум добра мајка, каде грешам, каде правам грешки и нема одговор за тоа.